И следна борба на Душико, така како што реков, тоа ќе биде Мицев Драган од Македонија црвен дрес и Кнез Владимир од Украина син дрес. Да, проследиме и оваа борба. Еве го и крајот на оваа борба, технички туш победа на Кнез Владимир од Украина против Мицев Драган од Македонија.